Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија денеска до Уставниот суд поднесе иницијатива за изјаснување во однос на уставноста на изборот на Талат Џафери за претседател на Собранието. Богдан Илиевски од Граѓанската иницијатива истакнува дека има повеќе иницијативи и истите се за оценување на уставноста на изборот на Талат Џафери. Илиевски посочи дека од Граѓанската иницијатива не бараат ништо вон правото и правниот систем. Ова е само почеток, ова иницијатива до Уставниот суд. Имаме ние и други инстанции до кои што ќе се обратиме, дури и во случај кога Уставниот суд во конкретниот случај се прогласи за ненадлежен, што би било апсурдно и би бил еден преседан и еден голем срам кој што во иднина ќе го изучуваат по учебници како негативен пример. Меѓутоа, подготвуваме една, што најавувавме изминативе 10 дена, 2 недели, голема тужба против многу учинители, сите вклучени во овој процес, не само во последните 70 дена или последните 5 месеци после изборите, туку во последните малте не 3 години. Така што ќе опфати многу аспекти во неа покрај тимот на врвни правници со кои што фала им за интересот, располагаме, ќе се вклучат и филозофи, социолози, психолози, историчари. Илиевски смета дека секој мора да ги почитува процедурите во оваа држава, дека не може мнозинството во Собранието да прави што сака, бидејќи секој еден пат кога ќе се прават преседани, се помалку и помалку ќе имаме правна држава. Иако тој може да има легитимитет како представник на мнозинството, тоа треба да го стори по легален пат и по процедури. Не значи дека ако сте мнозинство може да правите баш што сакате само затоа што некој со свој интерес ви го признал нелегалното работење. Ова земја има да реди процедури и ние се бориме за правото и за правдината. Од иницијативата најавуваат дека ќе ги редуцираат протестните маршеви кои ќе се организираат и понатаму, токму поради правната битка која започнуваат да ја водат.